Со програмата на влада и Министерство за животна средина ни беа одобрени енергетска ефикасност и замена на грејни тела за еколошки за две воспитно образовни институции и една предучилишна, тоа е Димка Танџо Габерот во Кавадарци школото, кај што сме денеска тука, и се смени грејното тело од нафта, досегашниот котел на нафта, во чилер систем за греење со електрична енергија. Со ова постигнуваме два момента. Едниот момент е еколошки, 100%, кај што немаме воопшто загадување, и вториот момент очекуваме негде да има, според проценките, заштеда од 30 до 40% во сумата на финансиска конструкција во однос на нафта струја. Вториот објект е централната градинка Рада Поцева, која што во моментот е при крај со завршување во монтажа, таму е комплетен исто систем ВРС со чилер систем, кај што до сега беше исто на нафта и сега ќе биде више на електрична енергија. Со ова очекуваме дека ќе се намалат и загадувањето, меѓутоа и нов систем со кој што има и заштеди и придобивки за самото училиште и за околната средина. Сакам да ги честитам празниците на сите граѓани на општина Кавадарци. Огромна благодарност до градоначалникот и општина Кавадарци, исто така и до Министерството за животна средина. Ова е една огромна придобивка за нашето училиште. Како што кажа градоначалникот, ова е систем за греење на училиштето, каде што ќе заштедиме огромно количество на енергија, меѓутоа и заштита на животна средина, значи ќе немаме загадување. Јас се надевам дека понатаму, еве, пред малку разговаравме со градоначалникот, истиот систем можеме да го искористиме и за ладење на училиштето во летниот период. Меѓутоа, тоа ќе биде некој нов проект на општината.